Во Виница се одржа првиот детски фудбалски куп во организација на Младинската школа на фудбалскиот клуб Слога 1934. Го организиравме првиот детски фудбалски куп, Винеам куп 2017, кој се одржува на градскиот стадион во Виница. На овој куп настапуваат шест екипи поделени во две генерации, 2006 и 2008, тоест 12 екипи, во двете генерации има по шест екипи. На купот учество земаа деца од цела Источна Македонија. Гости на овој прв детски куп, значи, ние како домаќини Слога, потоа Фудбал Старс од Кочани, Каменица САСА од Македонска Каменица, Кит Го од Пехчево, Валандово од Миравци и Младост Тошев од Оризари. Настапуваат негде околу 200 дечиња и како за прва година многу сме задоволни од самата организација. Основната цел на купот, според организаторот, е одвлекување на децата од пороците и технологијата и свртување кон спортот. Најдобрите заработија медали и награди за најдобар голман и најдобар стрелец, како и пехари за првите три екипи.